Направниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип гостуваше професор доктор Јадранка Половица од Хрватска, која пред студентите имаше две предавања на тема «Искуствата на Хрватска како членка на Европската Унија и предизвици во однос на сигурноста на Медитеранот». Професор доктор Половица изрази задоволство од престојот во Штип и од она што го нуди Универзитетот Гоце Делчев, бројот на студенти и условите кои ги имаат. Во врска со предавањата кои што ги одржа пред студентите од правниот факултет, професор доктор Половица изјави: И то толико ми е драго данас да се налазим овде на правном факултету. Ја сам данас припремила два предавања која, не знам, хоќе ли... Пред студентите на правниот факултет ќе одржам две предавања. Првото е за искуствата на Хрватска како член на Европската Унија, да говорам за некои предизвици пред кои се најдовме и да го споделам нашето искуство со вас, кои сте на истиот пат и бе чекат многу слични работи кои ни се случија на нас. Значи, дали таа фатаморгана околу успешното завршување на европските интеграции е позитивна работа и резултирали со општ развој или со длабоки поделби како што се случи кај нас во Хрватска. Второто предавање е за предизвиците околу безбедноста на Медитеранот. Пред неколку дена во Сплит беше одржана конференција на оваа тема, а јас тогаш говорев за предизвиците на безбедноста на Медитеранот. Тоа е секако тероризмот, блискоисточната криза и американскиот проект за создавање на голем Блиски Исток. Сите се наоѓаме на удар на миграциите кои се случуваат на подрачјето на Балканот или пошироко на југоистокот на Европа. И финансиската криза на која сме изложени, тие мерки на штедење, фамозните структурни реформи или ете да бидеме до крај отворени, онаа шок терапија на која сме изложени, а на која не се изложени земјите од европското јадро, во секој случај многу се одразува на самата структура на општеството и во Хрватска, и во Македонија, Србија, Босна и Херцеговина. Што се однесува до влијанието на мигрантската криза, тоа е една недефинирана ситуација се уште. Хрватска е исто како и Македонија, се уште некаков коридор. Сите политичари, американските, европските, па и нашите локални ни велат дека таа криза ќе трае во наредните 20 години. Јас тоа не можам да го разберам. Јас сум доктор на меѓународни односи и може да речам дека се работи за проектирана криза и можам само да прашам, каде е тука дипломатијата? О проекции, о проектираној кризи, јер оно што би хтела питати, где е дипломација?